ВМРО-ДПМНЕ е политичка партија која што транспарентно се обраќа кон граѓаните и кон сите оние заинтересирани кандидати кои што сакаат да аплицираат на конкурсот, се разбира, ги исполнуваат условите кои што се со закон пропишани, така што да почекаме, конкурсот трае до 31 јануари и тогаш јавноста ќе знае кои се имињата кои што се пријавиле на тој конкурс. Секако очекуваме дека заедно со пријавените кандидати и со оној кандидат кој што ќе биде избран на конвенцијата, ВМРО-ДПМНЕ ќе понуди најдобра програма, како што тоа, впрочем, беше секогаш во минатото. Социјалдемократскиот сојуз секогаш кога има отсуство на аргументи или некоја лична фрустрација која што не може да ја аргументира со факти, се обидува да залепи европско знаменце и на насилен пат да ги силува процедурите во собранието. Слушаме такви најави од страна на претставниците на Социјалдемократскиот сојуз и во изминативе денови. Се надевам дека ќе ретерираат и ќе се повлечат од оваа нивна најава, затоа што овој закон е исклучително важен и треба да добие поддршката од сите политички партии. ВМРО-ДПМНЕ стои на располагање, ВМРО-ДПМНЕ има аргументи кои што се во согласност со ГРЕКО, во согласност со меѓународното право и подготвени сме да ги аргументираме било каде, било кога и било со кој од нашиот политички противник. Сакаат повторно да се пресметуваат со политичките неистомисленици во оваа држава. Значи, основен принцип на овој закон е формирање на нов чадор кој што би служел во подоцна фаза за притисок врз политичките неистомисленици, односно